Најавената инвестиција на Johnson Controls во Струмица со пробно производство ќе започне пролета идната година во постоечки објект. За сега нема одговор кој е објектот каде ќе стартува производството, бидејќи се чекало на конечната одлука од Johnson Controls. Ова е писмениот одговор на првиот човек на технолошко-индустријските развојни зони, Виктор Мизо, кој истакнува дека одлуката, компанијата ќе ја донесе многу брзо, бидејќи објектот требало да се адаптира кон потребите на американската компанија. Целосната инвестиција како Гринфилд ќе се реализира во 2017 година, при што етапно ќе се вработат 1500 луѓе од различни профили, вели во писмениот одговор директорот Мизо за ТВ канал ВИС. Уште со самата најава пред една недела, инвестицијата на Johnson Controls беше тема и на политички препукувања. Од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН сметаа дека оваа инвестиција ќе раздвижи локалната економија, додека од СДСМ реагираа дека ваквите странски инвеститори само ги злоупотребуваат бенефициите од државата за инвестирање во индустријските зони. Повеќе од 1500 вработувања кои ќе значат директна придобивка на над 1500 семејства од овој регион и директно влијание за економскиот развој на нашиот град. Инвестицијата од 20 милиони долари и над 1500 нови вработувања, каква што не се памети за Струмица и Струмичкиот регион. Зошто Вистон Електроникс си заминува од Бунарджик? Зошто Гроевски молчи за смртта на вработени во некои компании или дозволува и по 8 месеци да не земат плата во други? Дали се злоупотребува владина помош за странските инвеститори, бидејќи вакви случаи се предмет на ревизија? Компанијата Johnson Controls трет пат инвестира во Македонија. Првиот пат во Скопје во 2006 година, потоа во Штип 2011 година и сега во Струмица. На одлуката на компанијата за реинвестирање и изборот на индустријската зона во Струмица и предходел период од 18 месеци анализи.